Изложбата на фотографии со наслов «Ракопис на времето» на фотографот и снимателот Лјупчо Јовковски беше предизвик за средба со него. Овој негов храбар потек да се впушти во потрага по македонските занаети кои изумираат и да ги зачува преку создавање на креативни авторски дела, успеа да вообличи силна визуелна експресија која создава уметничка сензација кај публиката. Лјупчо Јовковски е потврден снимател на разновидна телевизиска програма, со посебен афинитет кон документарните емисии кои се најсоодветна платформа за уметничко изразување. Зад него се над 150 документарни филмови поврзани со македонската култура, во кои се огледа неговиот сенс за визуелното. Воедно, Јовковски е извонреден познавач на уметноста на фотографијата, а во неговите дела посебно е нагласена умешноста за употреба на светлото. Тој долги години работи и како графички дизајнер, изучувајќи и применувајќи најсоодветни дигитални програми. Учествувал на повеќе групни изложби во Македонија и во странство. Работам како снимател од далечната 1996 година и како малечок ми беше интересно кога гледав како се снимаат филмови, туристички репортажи, документарци. Многу пати посакував да бидам тој што стои зад камерата и сето тоа тој што го гледа преку објективот. Едноставно ми изгледаше многу интересно и примамливо. Од секогаш сум сакал тоа што јас го гледам, снимајќи преку камерата, да го пренесам и на другите луѓе за да го видат преку екраните. За моја среќа и задоволство работев во неколку телевизиски куќи во државава, како снимател во повеќе редакции, меѓу кои информативната, документарна, забавна и така натака. Морам веднаш да кажам дека најмногу се пронедов себе си во продукцијата за документарни репортажи од типот «Човек приказна» во најразлични градови и села во Македонија. Во тие приказни со огромно задоволство професионално ја извршував работата, што ми беше зададена, а исто време бескрајно и ме исполнуваше извршената задача. Паралелно додека работев како снимател, исто така ми беше предизвик да фотографирам. Така и почнав да се занимавам со фотографијата, чисто од хоби, од забава. И на почетокот си купив еден фотоапарат и блиц и почнав да експериментирам, да фотографирам во природа, пейсажи, да фотографирам мртва природа, портретна фотографија и урбани настани. И подоцна откако си купив попрофесионална опрема, продолжив да работам предметна фотографија во моето студио. Тука веќе морам да го истакнам и моментот кога се пронајдов како дело од уметноста. Сакав да создадам авторско дело преку уметнички фотографии кои ќе ги споделам и прикажам на публиката за убавината и значењето на старите македонски занаети, вештините и начинот на традиционалната изработка, умешноста во мајсторијата и пренесување на занаетот од колено на колено. Тоа и се оствари преку мојата авторска изложба на фотографии, насловена како «Ракопис на времето». Изложбата «Ракопис на времето» представува видео истражување на минатото, видено низ објективот на современиот уметник Лјупчо Јовковски, процес низ кој богатото етнолошко наследство се пренесува на младите генерации. Во тие концентрирани моменти на создавање и креативност, каде се допираат занаетот и уметноста, се пресликуваат умешноста и вештините од минатото, кои пренесени во сегашноста стануваат артистичка тенденција во потрага по идентитетот. Долго време истражував, патував, се запознав со луѓе кои се занимаваат со стари и традиционални занаети. И веднаш сакам да го истакнам тоа дека кај сите мајстори еснафот на својот занает најдов на отворени врати. Кај сите бев топло и срдечно пречекан и сакам да им се изразам голема благодарност на сите нив што ме запознаа со старите занаети, по кој е препознатлива нашата земја, а некои од нив сега и многу ретки и во процес на изумирање. Во тоа и се состоеше првата фаза од реализацијата на проектот, кој беше помогнат од Министерството за култура. Следната фаза од проектот, кој траеше неколку месеци, почнувајќи од април се до почетокот на ноември, беше повторно на терен, но овој пат фотографирање.
Фотографирав на многу локации во многу градови и села на територијата на Македонија. Можам да одвојам Охридско-Струшкиот регион, Велес, Штип, Прилеп, села во околината на Битола, Дебар и во старата Скопска чаршија. Беа опфатени за наетите воденичар, ткајачка, грнчар, тенекиџија, бакрорез, налбат, калајџија, копаничар, филигран, изработувач на буриња, ковач и изработувач на рибарски мрежи. Во процесот на реализацијата имав голема помош од моите колеги, мајстори на светло, и на нив сакам да им изразам голема благодарност. Инспириран од колоритот и разновидноста на нашето богато културно наследство, фотографот го презентира во нова форма, представувајќи ни ја неговата лична парадигма низ светлината на леќата, со чие откривање нашите автентични занаети добиваат додадена вредност. Ракопис на времето е увид кој ни овозможува преку светлината со која си поигрува фотографот да добиеме една поинаква сензација на тоа богатство кое е извадено надвор од работилниците и доближено до современата публика. Гледајќи ги фотографиите на Јовковски, добиваме увид во вековитиот спој на безвремените занаети и уметничкиот чин кој ги поврзува вековите. Така, пред нас се простира нашата богата историја, која полека и незабележливо почнува да исчезнува. Стоеки пред црно-белите нијанси и доживувајќи го приливањето на боите, гледајќи во алатите и изработката кои не се променети од најстарите времиња, остануваме восхитени од умешноста на мајсторите и волшебноста да се покаже автентичната убавина. Изложбата беше поставена во Природно-научниот музеј во Скопје, на која присуствуваа многу посетители, а тие беа и воодушевени. Некои од нивните реакции беа дека гледајќи ги фотографиите се чувствуваат како да се присутни во нивните работилници. Едноставно ги препознаа оригиналноста и автентичноста на вештините во изработката на старите македонски занаети, кое ќе остане и како аманет за идните генерации кои за секогаш ќе ги чуваат од забот на времето. Како автор на изложбата, воодушевен од занаетите, како иден проект би сакал да го обработам подетално процесот на изработка на некој од занаетите, каде што би можел да обрнам малце повеќе внимание на деталните и суштинските моменти во техниката на изработката на занаетот. Овој опус фотографии ги истакнува убавината и значењето на старите македонски занаети, по кој е препознатлива нашата земја, и упатува порака колку е важно тие да се зачуваат, бидејќи се многу ретки и во процес на изумирање, а изложбата Ракопис на времето ќе остане како траен запис за тоа кои се автентичните вредности на ова тло. И секако, влијае да се подигне свеста и да се сврти вниманието на јавноста кон вредноста на вештините за традиционалната изработка, како значајна компонента која се спротивставува на ефтиното масовно индустријско производство. Денес, со помош на уметникот, привлечен од таа магија, пред се поради инспирацијата на фотографот Јовковски, имаме можност да го проследиме оживувањето на таа бајковита древност.